го повикуваме Макстил и Југохром заедно, двајцата, двете компании да престанат со загадувањето на град, на граѓаните и подитно да ги преземат сите неопходни мерки за запирање на загадувањето. Доколку Макстил и Југохром не се одзват на нашиот повик, тогаш предлагаме Инспекторатот за животна средина подитно да изврши инспекција и да направи затварање и на Макстил и на Југохром. Не е собир на политички партии и ќе се оградиме од секоја политичка партија, па и од ДОМ. ДОМ имаше можност, според мене, да реагира многу помасовно, поактивно и многу порано. Собирите веројатно во иднина ќе се радикализираат и нема да бидат со овој број, сигурно бидете уверени во тоа, дека ќе бидат многу помасовни и поактивни, зашто овие луѓе пропатуваат, нивните деца заболуваат, а се работи за бројка која е на ниво на еден осреден македонски град од 50.000 жители. Доколку државата не преземе ништо и повторно презема некои игри од типот дека ќе се пролонгира и ќе се продолжува одлагањето за ставање на филтери, се надеваме дека овие луѓе више нема да го држат овој притисок и ќе преземат и порадикални чекори.